Курдите излегоа на улиците во градовите во северен Ирак за да го прослават крајот на гласањето на референдумот за независност. Според првичните податоци, излезноста била 72 процента, од кои 90 насто гласале за независност на курдскиот регион во Ирак. Игнорирајќи ги притисоците од Багдад, заканите од Турција и предупредувањата од меѓународната заедница, Курдите во северен Ирак спроведоа референдум кој, според оценките, би можело да предизвика натамошни конфликти во регионот. Референдумот, како што соопштија курдските власти, има за цел да му даде мандат на Масуд Барзани, кој е шеф на курдската регионална влада, да преговара со ирачките власти за отцепување на регионот кој е богат со нафта. Курдите исто така се на став дека референдумот е признавање на нивниот придонес во борбата против милитантите на Исламската држава, откако тие во 2014 година ставија под контрола една третина од територијата на Ирак. Исто така за Курдите, кои се најголема етничка група која остана без држава по распадот на Отоманската империја пред еден век, референдумот нуди историска можност. На тоа мислење е и Мурат. جاي للاستفتاء، يعني احنا ككرد من حقنا يعني يكون عندنا دولة خصوصي إلنا، حتى الدماء مالنا، دماء مال الشهداء ما تروح ضايع. يعني من كل مواطن حقه يجي، من كل كرد حقه يعني يكون وطن عنده. الدماء مالنا ما تروح ببلاش. Од друга страна, референдумот, покрај притисоците од официјален Багдад, најде на големо негодување од ирачките граѓани. Еден од нив е и Али, жител на Ниневеха говернорате. استفتاء إقليم كردستان ما مبتني على قانون ودستور. أولاً، ماكو مادة قانونية ودستورية تسند إنه إقليم كردستان يصير دولة. أنا كمواطن من ضمن المناطق اللي ما يسمى المتنازع عليه، أنا مناطق عربية، نرفض رفض قاطع الاستفتاء. Силно противење изрази и Турција. Претседателот Реџеп Тајип Ердоган дури се закани со воена интервенција во Ирак. Irak'ın hem toplum olarak hem de ülke olarak birliğe, beraberliğe, bütünleşmeye her zamankinden daha çok ihtiyacı bulunduğu bir dönemde ayrılık yönünde adımlar atılması asla kabul edilemez. Во меѓувреме, турската и ирачката армија започнаа заеднички воени вежби во близина на границите со автономниот курдски регион на северот на Ирак.